Денес е петок, 12. јануари 2024 година, 12-тиот ден во годината. До крајот на годината остануваат уште 354 дена. Сонцето во Скопје изгреа во 7 часот и 1 минута, а ќе зајде во 16 часот и 23 минути. Денот трае 9 часа и 21 минута. Месечината, која е во фаза на млада месечина, изгрева во 8 часот и 10 минути, а ќе зајде во 17 часот и 25 минути.